Филмот «Кајмак» на Милчо Манчевски ја освои специјалната награда на жирито во престижната програма «Недела на режисерите» на фестивалот «Фантаспорто». Ова беше 43. Издание на фестивалот, што се одржува во португалскиот град Порто. Како еден од наградените филмови, «Кајмак» имаше специјална дополнителна проекција на затворањето на фестивалот. Ова е најнова награда за Манчевски, најтрофејниот македонски режисер, кој има освоено повеќе од 60 меѓународни награди и признанија во досегашната кариера. Меѓу нив се и «Златен лав» во Венеција, номинација за Оскар, «Independent Spirit» во САД, Фипресци награда на Меѓународната асоциација на критичари, Давид Ди Донателло, Италија, Сребрен кондор во Аргентина, Сребрена палма во Валенција, Шпанија, Најдобра режија на Рејнденс, Лондон, Најдобар филм на Синеквест, Калифорнија, Федора, награда на Медитеранската критика, Филм на годината во Турција, Најдобар филм на фестивалот во Сао Пауло, Бразил, награда 11 октомври, Гран При во Санкт Петерсбург, Русија, Почесен докторат од Русија и така натаму. Најраните награди што ги има освоено за неговите филмски остварувања се на фестивалот Белград Алтернативи за експериментален филм во 1984-та и Најдобар рап спот на МТВ во 1991-та. Како што се додава, португалскиот културен магазин Лаксанте го оценува филмот со 4 звезди. Манчевски повторно создава моменти на голема емоционална и скулптурална убавина со прекрасна фотографија која успева да го одржи формалното единство без оглед на тоа дали делува во комичниот или во драмскиот регистар. Резултатот е екстремно хуман и прекрасен филм, ама истовремено и филм што е искрен и суров. Уште еден пример за големината на кинематографијата на Милчо Манчевски, наведува магазинот. «Кајмак» е седми филм на Манчевски, македонско-данско-холандско-хрватска копродукција, а поддржана од Еуримаш. Главните улоги ги толкуваат Сара Климовска, Александар Микич, Камка Тоциновски, Симона Спировска, Ана Стојановска, Филип Трајкович и Петар Мирчевски. Продуцент е Јане Кертошев, директор на фотографија Улрик Бојл Бенцен, дизајнер Девид Манс, монтажер Емил Нунинга, музиката е на Дениш Стринг Квартет, Игор Василев Новоградска, кастингот е на Милка Анчевска, а маската на Марио Микесанти. Филмот беше најгледан во Македонија во 2022 година, а светската премиера ја имаше на филмскиот фестивал во Токио.